Почитуван господин Стефан Томажан, заменик шеф на мисијата во амбасадата на Швајцарија во Македонија, почитувани претставници на медиумите, почитувани гости, дами и господа, Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство во изминатиот период посвети значително внимание на развојот на органското земјоделско производство во Македонија. Органското производство е иднината на нашето земјоделство. Затоа, како ресорно министерство, интензивно работиме на унапредување на земјоделските политики во земјата, нивно прилагодување на регулативите на Европската Унија, но и прилагодување со светските трендови во самото земјоделство. Во последните години, значително расте интересот на потрошувачи за купување на органски производи. Како влада, наша обврска е да им гарантираме на граѓаните дека производите кои што ги купуваат се сертифицирани како органски производи. Досега недостигот на јавно достапни информации и податоци за состојбата во органското земјоделство беше една од поголемите пречки за дополнителен развој на органското производство. Сето ова отвараше простор за манипулации на пазарот. Затоа денеска ми претставува особена чест да го промовираме новиот регистар на органски производители. Од денеска, јавноста ќе има можност да добие информации за сите сертифицирани органски производители, трговци, добавувачи и преработувачи на органски производи, а преку јавно достапните информации директно да стапат во контакт со нив. Со тоа, веруваме дека ќе се овозможи полесна и подиректна и поголема соработка помеѓу производителите, трговците и преработувачите, и зголемување на обемот на самата нивна соработка. Тоа ќе овозможи зголемување на довербата на потрошувачите во системот за органско производство во Македонија. Со објавување на сите овие информации од регистарот на органски оператори, Министерството ја продолжува политиката на транспарентност и отвореност кон граѓаните и имплементација на најдобрите практики од Европа во нашите национални политики и мерки. Почитувани, органското земјоделско производство во Европа и светот покажува нагорен тренд и раст со 13 проценти претставува втор најбрзо растечки пазар во светот. Следејќи го примерот на Европската Унија, во нашата земјоделска политика се стремиме да обезбедиме услови за зголемен раст на производството преку воведување на нови мерки за поддршка на производството и продажбата на органските производи. Годинава, Министерството најави и започна со имплементација на сет мерки за поддршка на органското производство, а во дел од постоечките мерки воведе критериуми со кои што органските производители ќе имаат предност во процесот на аплицирање и пристапот до овие мерки и средства. Со новиот повик за финансиска поддршка од неповратни 10.000 евра за млади земјоделци, токму оние кои што ќе одлучат и ќе се одлучат да се занимаваат со органско производство, ќе имаат предност во однос на останатите апликанти. Тоа јавно го соопштив. Во насока на зголемување на органското производство, наскоро ќе биде објавен оглас за закуп на земјоделско земјиште до 3 хектари, на кој што предност ќе имаат органските производители. Министерството интензивно работи и на промоција на македонските органски производи на меѓународните саеми. Со учество на најголемиот саем за органско производство во светот, Биофах, и саемот за земјоделство Агра во Словенија, македонските органски производители имаа можност да ги претстават своите производи пред меѓународните купувачи и потенцијални бизнис партнери. Како резултат на оваа политика, континуирано се склучуваат договори за извоз, што е доказ за квалитетот и посебноста на македонските органски производи. Во 2019 година ќе ја зголемиме и програмата за меѓународна поддршка, односно за поддршка на саеми со акцент на органските производители. Министерството ќе продолжи да го поддржува развојот на органското производство, но и продажбата на органските производи. Наша задача како институции е да ги следиме потребите и развојот на органските производители, да ги стимулираме со соодветни мерки и политики, овозможувајќи успешен раст и развој во новите агробизнеси од овој сектор. Почитувани, искрено сакам да се заблагодарам за поддршката обезбедена од швајцарската ИМЕ, програмата за зголемување на пазарната вработливост во процесот на изготвување на овој регистар, како и на целокупната поддршка од Швајцарската агенција за развој и соработка во земјоделството. Без нив ова немаше да биде реалност. Со нивна помош, полека но сигурно, успеаме да го достигнеме значењето на органското производство и да ги поттикнеме домашните наши производители да растат и да ги прилагодуваат производите во согласност со барањата на светските за светските пазари. Ви благодарам на вниманието и секое добро на сите.